Најголем проблем кај нас во однос на судството не е тоа мешање од страна на политичарите. Тука не говорам само за сегашнава гарнитура, него за сите претходни. Туку проблемот е што никако да се воспостави некаков механизам за следење на тоа како одредени судии и обвинители си ја вршат својата работа. Постои некаков договор позади сцена, каде што и власта и опозицијата нема да се стават во позиција да се гонат помеѓу себе. Тоа е прво. Второ, феноменот на сончоглед е најпопуларен во правосудниот систем. Вие имате еден огромен, помпезен случај во кој се најавуваат притвори. Некои од луѓето беа во притвор, некои избегаа од државата. Се зборува за огромен криминал, се подигаат очекувањата на јавноста, за на крајот обвинителството да го излише тоа со еден релативно демократски пораз. И во таа смисла, јас мислам дека власта сѐ уште се меша во судството.